натаму. Што вели вашето искуство од терен, дали забележувате разлика во клиничката слика? Да, тоа е впечаток, нели, од она што ни се случува секој ден. Во однос на смртноста не можам да кажам дека е поголема, баш што се однесува за институцијата и за пациентите во кои јас работам и кои податоци и пациенти ги гледам. Но она што, да речем, направи еден така впечаток кој не можете да го игнорирате, е дека пак во различната клиничка слика, а се однесува на различната клиничка слика, сега гледаме пациенти со многу повисоки температури, и објективно тоа е причина што создава страв, паника кај луѓето, а не секогаш со објективно навистина тешка клиничка слика на пациентот. Дека има многу потешка клиничка слика или така нешто баш прецизно да е впечатливо, не можам да кажам, но да, како симптом, покачената температура, за разлика од претходниот период кога температурата не мораше да биде 39, 40, напротив, беа ниски температури, тоа беше и карактеристика. Сега гледаме многу, многу пациенти со високи температури, но тоа не секогаш се одразува вистина на објективната тешка клиничка слика кај пациентите. Продолжува.